Синоптичарите најавуваат стабилно пролетно време со претежно сончеви периоди и мала облачност, проследено со слаб до умерен северен ветер. Во источниот регион температурите ќе бидат пријатно пролетни со максимални вредности од 23 до 31 степен. Во следните денови времето ќе биде променливо, со мешавина од сонце и облаци. Од недела попладне се можни локални пролетни нестабилности со дожд, грмежи и засилен ветер. Најтоплиот период се очекува во вторник, кога живата на термометарот се очекува да се искачи и до 34 степени. Значи, времето утре ќе биде претежно сончево со мала облачност. Ќе дува слаб до умерен ветер од северен правец. Максимална температура во источниот регион од 23 до 31 степен. Во следните денови не очекува, значи, променливо облачно време со сончеви периоди, а од недела во попладневните часови во источните делови ќе има услови за локална појава на нестабилност со поран дожд, грмежи и засилен ветер. Утре ќе биде посвежо утрото, а следните денови утринската температура ќе биде во благ пораст. Во вторник до 34 степени. Марија Цветковска Атанасова изјави дека утре утрото ќе биде посвежо, а во наредните денови утринските температури ќе бележат благ пораст. Најтопло се очекува во вторник, кога температурите ќе достигнат и до 34 степени. Според најавите, неделата пред нас ќе донесе вистинско пролетно време со сѐ потопли денови и летни температури на хоризонтот.